ќе ја вклучиме нашата Лили. Така е. Лилијана Атанасова, инаку вистина можам да кажам со гордост дека е една од моите најблиски другарки, баш ќе си кажам и честопати, инаку со Лили се познаваме повеќе од 2-13 години, ако не и повеќе, тука горе доле и сеќавам во една од тогаш незините нели концертни свирки во некој од нашите скопски клубови, така си придовме, се поздравивме и од тука нели започнува на наша животна историја, да. Меѓутоа оно што ми е интересно за неа, куриозитет е тоа што вистински имаше прилика во животот да го познава лично Тоше, да свират заедно, да бидат заедно во студио. И таа требаше да биде од едно шоу кое што би сакала да го раскаже првпат во Телмеве, можеме ако бидеме јас и ти тогаш така, да, во тој период да ја повикаме и да пееме заедно и верувам дека и денес и сум бил сведок дека и млади момци девојки кои што се дел од бенд имаат свој концерт и денеска, нели? А се да речеме можеби и во времето кога речи си да не го фатиле Тоше, биле многу мали, се уште ги пеат песните, ама Лилија е исклучок од толку многу нејзини концерти и спектакли, не заборава во репертоарот. Дали ќе оди можеби од Вардар до Триглав што се вели, бидејќи имала и концерти во Хрватска и така натаму. Дали можеби ќе таа биде спокојна спонтана улична свирка, Тоше не се изоставува од репертоарот, нали? Нема исклучок, нема исклучок ниту една свирка, да, без Тоше да помина. Да. И таа знае секој пат да каже дека тоа беше едно од најубавите нејзини периоди во животот кога таа имала прилика со Тоше да свири и да разговара. И да разговара. Е така што соодветно ние некако утринава да се имаме од нејзиниот дом на пијано. На пијано? Да. Ајде, се надевам дека само условите ќе бидат вистински. А заради тоа што понекогаш вибер комуникацијата само да не ни овозможи да слушнеме онака како што нели заслужува автентично. Лили мафта и ние Лили. Мафтеме. Лилика. Добро утро, среќо. Како сте ми? Па да ти кажам, расонети, онака баш расонети и рековме денешниот 5 октомври ќе биде дефинитивно поврзан со Тоше, ти тоа многу добро го знаеш. И нема да избегам од реалноста дека кажав точна приказни податок дека во ниту една твоја концертна свирка не се изоставува Тоше. Марко, тоа е голема вистина, значи нема настап, нема свирка да не испеам песна, две, три, понекогаш и повеќе зависи, луѓето бараат. Ми бараат секојаш песни од Тоше, така да нема свирка да не помине без песна од Тоше. И тоа со љубов и од срце од пеја. Да, изгледаш многу добро спиено, а знаеме дека некогаш и до доцни часови знаеш да свириш. Дали, кажи ми, дали се настава утро? Дали имаше свирка вчера? Да бидам искрена, оваа вечер не сум нешто многу добро спиена, но вака гледам добро делува, свежо е. Денес сум како вас, стана. Срце мое. Блазе си ви како станувате толку рано. Да. Се рутина и навика станува. Да. Да. Јас во принцип сум ранобудник, мислам, знам да си станам редовно рано, но ова беше така малку порано од обичаено. Среќа моја, инаку направиме денеска исклучок од нашиот нели утрински напиток и оброк. Што се случува вчера? Мислам дека телефонски ти кажав. Доаѓа Кате во редакција и си правиме нели сценарио и велам Катуш 5 октомври Тоше, вели Леле, знаеш што вика Лили пред некој период вика ми прати едно видео го најде со мене Тоше и тоа беше нешто што ќе го видиме ама рекопе најсоодветен момент ќе биде ти да не расонеш утрово со Тоше инаку сигурно ќе се сетиш кога си го пратила видеото и си го нашла на како не се сеќавам дури се изненадив како Кате не го знаеше всушност видеото дека постои не знам дека е на YouTube воопшто на YouTube да тоа беше само изненадување. Јас многу често знам да слушам и ден денес и да гледам видеа од секакви настапи низ буквално низ целиот свет на Тоше и еве го и видеото твое. Не знам, тоа беше пред неколку години. Така е, 3-4, да. Ако не се лажам. Да. Сега што ќе ни утпе? Што ќе биде тоа што ќе во периодот мене ми е имам периоди така кога си имам некоја песна од Тоше. Во овој период ми е рани на усните. Ќе пееме заедно? Ќе пееме? Уф, со задоволство. Да. Не спочни соодветен концерт утрово да го одбележиме овој 5 октомври така. И последниот за жал можеби негов концерт на Скопскиот стадион. Така баш за да му направиш, да му направиш баш чест на Тоша, ама и на сите кои што не гледаат утрово на Телма. Ајде, идеме. Ајде. Никој по-добро не те знае кога ке ги свиеш вегите нешто смислуваш
Niko živ ne čita lesno kako ti, knjigata na mojte slabosti, no se prepravaš. Ne vera vo kosa ti mirisa, na košula kopče ti skinala, rani na usnite, no ne se od mene, a srce po tebe vo gradi me greve, ke izdržam. Сози во очите, со друг во ноките, а мене ме лажеш, и што и да кажеш, ке преболам. Од мене никој по-добро не те знае, кога ке ги свиеш вегите, нешто смисливаш. Не вера во коса ти мириса, на кошула копче ти скинала, рани на устните, но не се од мене, а срце по тебе во гради ме греве, ке издржам. Смози во очите, со друг во ноките, а мене ме лажеш, и што и да кажеш, ке пребола. А мене ме лажеш, и што и да кажеш, ке пребола. Постели пуго утро со Лили. Срце мое сигурно соседиве утро имаат најдобар утрински аларм. Така. Јас не ве слушам, ама гледав дека пеете со мене. И тоа како, и тоа како. Радевам сите пеат. О, мислам дека утрово оние барем кои се на Телма или во твое соседство сигурно уживале во изведба. Сигурно ме слушаат пошто клавир е клавир, но им се извинувам. Еве јам да ќе кажам извинете, меѓутоа моравме да го направиме ова со Лили. Мораше да биде на ово убавото утро. Да, да. Лили, ти благодариме за... Тегушкам најмногу, тегушкам најмногу. Тегушкам и јас. Така, и сега, еве само извадок од она интервју за кој што ме посети. Да. 2002 година. Ајде, раскажувај. Сакам да ја раскажа ситуација. Знам дека доцнел, како што често знаел од свој концерт и така на тоа. Тоа беше во големото студио на Телма, имаше точно 37 елки. Но, значи новогодишно. Да, новогодишна програма се снимаше и во еден дел беа снимани Каролина, Елена Ристевска, значи сите тие дојдоа тука, сите што беа популарни во тој период. Само тоа не заради тоа што имаше тогаш обврски. И се договоривме накнадно ќе доснимуваме интервју со него. Цело утро од девица Вајле чекаме, чекаме. Ја, нели? Од тоа што ми трага ни глас. Не, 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 набрете, ќе ме видите. Аха. Спремна, подготвена за новогодишно. За новогодишно. 3,5 часа. Ја веќе збесна. Цела, сите, цел тим, 20 луѓе чекама. И јас љута бев, уствари, на интервјуто бев многу љута. Позади ми беше криво што бев така. Може би некаде ми се познала, ама разговорот беше многу убав и поинаков од сите други разговори со Тоша. Верувам дека е така. Заради тоа што тогаш беше многу актуелна песната Немаш ни благодарам. Немаш ни благодарам. Да. Немаш ни благодарам, всушност и оној зелен джемпер кој што е познат во спотот, го носи Тоша на тоа интервју во Телма. Значи, меѓу другото, зборува тука за кога и како се извинил или дали се извинил некому. Поврзан со пријателите, кажал, така е, пријателите и пријателството, но и дали има идоли и кој е неговиот идол. Еве, подсетување, Кате има многу, многу помалку години од сега, значи, како му дојаѓа? Некаде во 20-тите, си сигурно? 2002, значи, пред... 22. 22. Една, пардон, да. Пред 21 година, не кажам колку имам, ама сум многу поинаква од сега. Секогаш си била прекрасна. Еве, ке уживате во извадок, Телма телевизија, 2002 година, новогодишна програма. Тоше и Кате.
спомнувам уште малку на темата пријател. Ти споменавте уније од прво одделение, речеме, кој што си уште ви се пријатели, но рековте има уднив или има меѓу нив и некој кој што мислат вака или онака или го сменила своето мислење. Се разбира за. Се обидовте ли на некого од сите тие ваши пријатели да му кажете, да го повикате на средба и да му кажете што е она што? Не ти се допаѓа кај не. Не ти се допаѓа кај тоа проект. Не се случило тоа апсолутно никогаш, од секогаш ги сакале моите карактеристики, значи. Оние што оние што мислат дека се се промениле ама на лош. Ајде сега. Никогаш не сум зборал, никогаш не сум се замарал со таквите луѓе, едноставно. Јас мислам дека секогаш со ако некој човек зрачи со позитивна енергија, кога тогаш сите ќе се разубедат дека тоа не е така, значи нивното размислување и ќе западнат во некоја криза тие. Значи, добро е пренасочувањето на негативната енергија во позитивна. Значи, на тој што ти враќа со лошо, да му враќаш со добро и да го трансформираш, значи, во позитивец. Тоа е мојата идеја на живот, значи. Имате време за себе? Или кога станува збор за време за себе, што е вашето време за себе? Немам време за себе. Едноставно, времето за себе го задоволувам со тоа што го работам, со оглед на тоа што ја сакам работата, што ја работам. Тоа е време за мене, стоја. Време за мене приватно да си посветам немам. Што би правила кога би имала? Што би недостасувало во тој контекст? Па сега прво, во времето на памет ми бајде да се одморам, искрено да ти кажам. Одмори. Да се одморам еден известен период, поради тоа што стварно имав многу напорно темпо до ден денес, а и понатаму, Бога ме очекува едно темпо многу брзо. Дали е тоа една од желбите кој што може би не ви се исполни оваа 2002-а? Која уште малку ке за мене. Не, искрено да ти кажам, се навикнав да живеам со ова темпо. Може да ми смета малце како на секој нормален човек, значи ако се работи прекумерно не е добро. Може да има малу удов, значи, али се навикнав да живеам за луѓето и со луѓето и воопшто не ми недостасува пригодноста, ето уметник сум за луѓето живеам. А што од нив потекнувам. А кога ви прича или ви се допаѓа се уште тоа дека сакате да бидете забележан или дека сте неизбежно забележан секаде, каде да се појавите, каде да отидете? Не ми причи, јас мислам дека тоа е најголемата причина поради која полека со Бога напред успевам. Поради тоа што сум нормален и комуникативен со луѓето и сите колку ме запознаваат приметуваат дека тоа е така. Мислам, во 95% од случаите сум наишол на реакција, па ти си бил добар, да, мислам, тоа ми е многу позитивна критика. Многу ми е драго што луѓето доаѓаат до таков заклучок на крајот после запознавањето, али не се трудам да ги направам сите да размислуваат позитивно за мене. А кога некој е многу популарен, кога некој веќе е навистина и неговите колеги само за еден човек овде на македонската музичка сцена, велате многу гласно само тоа е звезда, некој друг, тогаш тоа значи многу настапи, тоа значи многу патувања. И тогаш можеби кога сте на тие патувања, Македонија ве виде, но ја видовте ли вие Македонија до тој контекст? И дали не само местата каде што бевте, секаде градовите во кои што бевте, да видите и по некоја лица, затоа што ги гледате вас, може секој да ве види и секој да ве доживе на свој собствен начин. Меѓутоа, што со на бледа слика на сите оние луѓе кои што пеат заедно со вас, кој што... Јас прекрасен наш. Ја не ви направил исклучок помеѓу еден град и друг град. Што ако ви Што се случува ако дојде некој до вас? Па? И сака да ви кажа нешто, сака да... Се разбира дека секој има право, а јас сум секојаш сконцентриран и спремен додека работам, се разбира, да го ислушам било. А кога на концертите, еве на последниот концерт, видовме дека има телохранители околу. Да. Тоа што правите. Од што се браните? Треба ли да се брани еден неприкаен? Не, не е тоа забранење. Не е тоа причината. Не, обезбедувањето не е забранење секојаш, значи заставање ред. Поради тоа што знаеме дека тука има и деца мали и може гужва да се направи и може, не дај Боже, да настрада некој. Поради тоа е тоа. Обезбедување значи да става ред во публиката, а не мене да ме штити. Мислам, многу е приметно тоа дека секој кој сака може да дојде на било кој концерт, било што да направи, да ме гушне или да...
Ви причали? Въобще не ми причали. Обожавам да живам с това. Вие сте идол на много лоши. Много, много. Голяма е бройката. Ама и доста между тия, които не се занимават с музика, значи вие ваши да. Обожаватели и на луѓе, които се занимават с музика, значи се во вашата да. Бранша. А кога зборуваме за идолите, кои са ваши идоли? Или по-добро, не мора да станем збор само за музиката. Или кои са луѓето, кои што живеат, живееле, на кои што би сакале, може би, да им стигнете капа и со поклон да поразговарате с нея? Ги имам много. Мислам, немам идоли. Немам идоли, имам умилени личности, значи, се разбира, на кои би им стигнал капа. Ги имам много ни светов, а и из Македонија се разбира. Може ли да споменаме некои имена, да кажеме зошто токму тие? Па затоа што постигнале нешто во живото, да веќе спомна место, да кажем. Ја сама постигнала многу во живото, тие знае цел свет и е респектирана од сите апсолутно уметници на Македонија. Мислам, треба да ја стигне, за да ја стигнеме, ЕСМА треба да јадеме уште многу, многу фурни леп народски речки. И ќе ме сепак во вашата праша, во музиката. Да. Никој друг? Некој друг од некоја друга професија, некој... Од Македонија треба да биде. Па, не мора да биде од Македонија, изборот е ваш. Расел Кроу. Зошто? Не знам, едноставно ми зрачи со една толку позитивна енергија, со една толку голема стабилност од гладиатор панал. Многу интересно дека вчера додека го гледав интервјуто, бидејќи траја, ако сакате да појдете слободно, пишете разговор со Тоша, ќе идете на ова цело интервју. И ова не е целото интервју. Не, ова е само извадок. Некаде баш кога нели баш бираше ти парче, кое да го извадиме нели за Телма. И сега не знам ли тука го имавме тоа, бидејќи сега нели разговаравме некако и за него, дали го оставивме тоа каде што и во тој период кажува немам време за себе, немам време. Го оставив. Го оставив. Да. Немам слободно време. Вистина, букиран беше од секој сакам да се одморам. Сакам да се одморам. Да. Тоа што го кажа може и во последното совесно. Што би си посакал, сакам да се одморам. Тоа е тоа. Инаку, убави времења беа ова некако и со Телма, и телевизиите беа тогаш спокојни, убави, се служеше македонска музика, некако на друг начин се конзумираше сето тоа и убаво беше да се подсетиме. Браво, Катиш.